Фудбалската репрезентација на Македонија 2024 година ќе ја заврши на 67-то место на најновата ФИФА ранг листа. Нема промени во однос на претходната ранг листа која што беше објавена, а со тоа Македонија останува на 67-то место на листата, односно како што беше рангирана во месец ноември. Македонија на 67-то место на табелата, а пред нас е Албанија која е на 65-то место на ранг листата. Најдобро рангирана репрезентација од Балканот е Хрватска, која се наоѓа на 13-то место, Србија на 32-то место, Словенија останува на 55-то место. Полошо рангирани од Македонија се репрезентациите на Црна Гора, која е на 73-то место, а на 74-то место е Босна и Херцеговина, а пак на 82-то место е Бугарија. Репрезентацијата на Косово е на 99-то место. Во првите 10 нема промени. На врвот е Аргентина, на второто место е Франција, потоа следува Шпанија, на четвртото место Англија, а пак на петото место е Бразил, на шестото место е Португалија, на седмото место е Холандија, а пак на осмото место е Белгија, на деветото место е Италија, а на 10-то место е Германија. Македонската фудбалска репрезентација во квалификациите за Светското првенство 2026 ќе игра во група со Белгија, која се наоѓа на осмото место, Казахстан, која е на 110-то место, Велс, која е на 29-то место, а пак Лихтенштајн, која е на 204-то место. Тоа значи дека Белгија и Велс се подобро рангирани од Македонија.